Ајде, пријатели, Телна клуб, нови 40 минути отвораме на стартот и уште едно наше телевизиско поглавје. Ке имаме прилично убаво богато издание, така што веднаш во име на нашиот термин, за да го фатиме секако по минута како што треба, веднаш ќе се вклучиме на самиот старт од градскиот парк и така некако ќе ви ги најавам сите оние гости кои што ќе имаат прилика денес да бидат и богами ваше друштво на Телма телевизија. Ќе имате прилика денес некаде по работните часови да се лоцирате во градскиот парк и да уживате повторно во уште една убава вистинска книжевна магија која што ја нудат нашите пријатели од издавачката Куќа 3 и секако паблишер. Благодарение секако на нив, денес имаме прилика да уживаме во настанот кој што се одвива на познатата градска школка и тоа со целиот тим кој што ќе ни го понуди всушност проектот насловен како качи се над звездите со села и сани, всушност оние сликовници кои што имавме прилика да ги промовираме пред неколку месеци пред празничниот период и во нашето студио. Милена Селјановска од градскиот парк или од центарот на Скопјани села во екот сте со подготовките. Милена, драго ми е што куса може во 2-3 минути да ги избрифираме секако нашите гледачи, а бога ми ваши читатели за настанот кој што ќе имате прилика вечерва да ни го понудите како наша публика. Се надам дека се ми добро и во добар ек се одвиваат секако активностите и за вечерашниот настан. На наше големо задоволство се јавуваме од градски парк Школка, каде што во сега за некоја минутка ќе почнеме да се подготвуваме за настанот кој што се случува во 18 часот. Станува збор за една средба со писатели, со Винка Саздова, Јагода Михајловска Георгиева, со Венко Антоновски и Бистра Георгиева и сите кои што се вклучени во овој проект Стела и Сани, ќе биде на вистина забавно преку песни, преку играње, читање, ќе бидеме сведоци на една нова промоција на нови книги за деца и млади и што е најважно од се преку една вистинска забава двочасовна ќе се дружиме во градскиот парк на Школка, ги очекуваме сите млади и големи и ве очекуваме. Не држевте во неизвестност, Милена, со оглед на тоа дека сигурно беше дел од програмата годинава да на некој начин го пречекате летниот распуст буквално подпрени на облачињата со романи кои што ги имате нели во ваше издавачство, поточно Стела и Сани во вистински раце. Се надевам дека ова одлично како проект го примија и младите читатели. Да, Стела и Сани се веќе познати ликови на помеѓу децата и затоа решивме за прв пат да направиме еден ваков проект каде што ќе бидат и ќе прераснат од сликовници во романи кои што ќе можат да се забавуваат дури од најмалите читатели од 7-8 години па се до 15 години. Она што е најважно, времето ќе ве послужи, тоа да не се секирате воопшто, со оглед на тоа дека и колегите мои од метеорологијата, поточно Ирена и Елена, работат нели на тоа да ни информира, така што знам дека имате денес одлично метео време за да ве послужи секако да го организирате овој настан. Уште еднаш би дозволил само да ги поканиш сите оние на Телма телевизија, во колку часот почнува качи се на звездите со Села и Сани, на небото ќе трепкаат богами нови книги. Од 18 часот градски парк Школка поканети се сите, се што треба да понесат со нив е само љубопитство и насмевки, а ако ги заборавите ќе ви поклониме ние. Супер. Голем поздрав Милена, секако со тебе се слушаме за следните проекти. Знаеш, ја имаме таа тесна релација да ги информираме и гледачите на Телма апропо вашите настани и ќе ги поканиме на Минта или на Нинова, како сакаат, нели, на во вашето ново сега кафул или каче кај што ќе можат да прочитаат добра книга, да погледнат што има на вашите рафтови и другото да се одморат од овие можеби нели работни активности во текот на попладнето и вечерта. Да, ќе се дружиме на нашата тераса 3 во книжарниците. Од денеска почнуваме во Школка, потоа ве очекуваме во секое време во нашите книжарници. Супер, Милена, ти благодарам за ова кусо вклучување, значено за да ве поканиме како што кажавме денес некаде попладне од 18 часот на градскиот парк на Школка, качи се на звездите со Стела и Сани во издавачство на 3 и паблишер. Во продолжение ќе ве оставам, бога ми денес специјално да уживате музички во Телма клуб. Некаде при крајот можеби на денешното издание го чувам ова ново музичко парче кое што го објавија од студиото на Дуке Бојаджиев почитувањето Исмаил Лумановски заедно со Каролина Гочева, меѓутоа пред 3 години го добивме овој звук во продолжение, една од можеби најбавите теми Зборови нема. Thank you.
Само еден краток миг. Тихо пеа молитва за нас. Ноќва буди надеж и мир. Цвестите ни носат љубовен час. Мирисам кокичиња. Светлени вони в нас смеяни смеја си ти еден покрај друг легнати во стомак чувствувам пеперутки зборови немам да опишам што чувствувам. Зборови немам да опишам што чувствувам вечерва во песнаги точам јас мислите мој за тебе најмил Крушево има потенцијал за изградба на патеки и развој на планинскиот велосипедизам. Ова се првичните проценки на тимот швајцарски експерти, предводени од светскиот шампион во планински велосипедизам Ралф Неф, кој во изминатите три дена ги анализираше терените на највисокиот град на Балканот. Во Крушево гледам голем потенцијал за развој на планински велосипедизам. Имате многу убава природа. Нашиот тим имаше непроспиени ноки поради неограничените можности што ги видовме овде. Првично може да се започне со проектирање на почетнички патеки на планината, а потоа може да се изградат и поекстремни. Тука има секакви терени, рамни, стрмни. Треба да почнеме што поскоро. Штом ќе почнат да доаѓаат повеќе луѓе за да ги користат, ќе се создаде и потреба за повеќе патеки. Иницијативата е на крушевските угостители, односно на менеджментот на хотелот Панорама. Целта е Крушево, освен што е препознатливо по параглайдерството, да се промовира и како атрактивна дестинација за планински велосипедизам, а годинава ќе се отвори и најголемиот адреналински парк со повеќе содржини. Основна цел е да помогнеме на сите, значи не е ова само за хотел Панорама, не е само за ски центарот, но и на сите овие кои се приватни или и други хотели, да може да ги нудат во своите да понуди, да го нудат адреналинскиот парк, да го нудат како понуда и да можеме повеќе дневни аранжмани да формираме.
Проектот се реализира со подршка на програмата за зголемување на пазарната вработливост на Швајцарската агенција за развој и соработка. За време на ковид пандемијата се покажа дека велосипедизмот е многу важна активност. Крушево нуди одлични услови за надворешни активности и покрај тоа што е познато место за параглајдерство, сега се промовира и како место за планински велосипедизам. Знаеме дека пандемијата создаде предизвици не само тука, туку и низ целиот свет, но најважно е да се обезбеди сигурност на туристите во такви услови. Тимот швајцарски експерти по теренските активности се враќа во Швајцарија и веднаш започнува со изработка на план кој ќе го достави до иницијаторите. Првите патеки се очекува да бидат изградени до крајот на август, а швајцарските експерти ќе бидат супервизори на проектот. На момент така ве однесовме на овој велосипедски вибрации и меѓу другото кажав дека со Стони Тање денеска ќе дадеме акцент секако на денешниот 3 јуни или меѓународен ден на велосипедот, меѓу другото, оно што во моментот го погледнавте, можеби како информација го прочитавте, јас само ќе надополнам како еден вовед дека посетата на тимот експерти од GFC Sport Management AG по повод изградбата на велосипедски патеки во Крушево беа представени во текот на вчерашниот ден. Прес конференцијата имавте прилика да погледнете, на која што присуствува швајцарската амбасадорка Сибил Зутер, како и представници на велосипедската федерација на Македонија и велосипедската заедница. Се одржи и во текот на вчерашниот ден во Крушево, тим од швајцарски експерти, предводени од светскиот шампион во планински велосипедизам, да не го погрешам, Ралф Неф, убаво легендарно име од светот на велосипедизмот во нели своето старување гостинско во Македонија. Неколку дена посета, денес е Тања ми спомена дека веќе се враќаат, меѓутоа она што е важно дека тие дојдаа ја посетија и драго ми е, меѓу другото дека сиво овие години, ако Крушево некако беше синоним на зимски центар и посета чисто нака рекреативно, и да не забораваме параглайдингот, оние воздушни спортови, некако мислам дека благодарение на овој проект ќе се активираме малку повеќе со велосипедизмот. Еве, вие ќе ми спомнете дека имаме прилично добра инфраструктура за да се искористи тој потенцијал токму во овој дел од Македонија. Ке официјално ќе ве најавам Тања Георгиевска, заменик тим лидер на швајцарската програма за зголемување на пазарната вработливост. Мој сограѓанин човек, се гледаме некогаш на планините, Стојан Хаджиевтимов, велосипедист, така убав тандем за да го најавиме всушност и денешниот меѓународен ден на велосипедот. Со велосипед ни дојде, не искара, магето да знаеш дека 50% телма вози тоа како велосипед. Ки ти се јавам некој пат кога ќе видиш кога сме како еден мал Амстердам тука пред телевизија. Одлично, тоа треба да се гледа. Супер, супер. Ви благодарам што одвоивте време и ете како што кажавме Тања, сосеме да го значиме и денешниот датум. Првата, нели, секако и провокација како прашање ќе биде апропо кој можеби вака делови ете со швајцарската амбасада ќе се потикнат во Крушево и дали генерално вистина има добар потенцијал овој дел од Македонија за истото. Секако Крушево обележи долга соработка со швајцарската програма. Ние отпочнавме со поддршка во параглайдеризмот, особено оној дел на сејфти, на сигурност, кој што е многу значен во креирање на таа понуда за авантуристички активен туризам. Но освен дестинација за параглайдинг, Крушево одлична дестинација и за байкинг, односно за велосипедизам, па и нели по иницијатива на ски центарот во Крушево, чесни беше што успеавме да донесеме експертиза од Швајцарија, тим од швајцарски експерти кои што работат на изградба на велопатеки и велопаркови низ целиот свет. Беа воодушевени од Крушево, од можноста, од потенцијалот што Крушево го нуди и она што може да се направи во тој дел во краткорочно, да кажам, во наредниот период, во периодот на летото и се разбира со изградба со понатамошна надграба на други патеки кои може да влезат во некои меѓународни трки за планински велосипедизам. Значи, вчерашната посета беше една анализа да се погледне што каде и на кој начин би можело да се инвестира. Експертите направија анализа, сканирање на теренот, што е потенцијалот што го нуди и како не оценија? Одлично не оценија, воодушевен беше светскиот шампион. Значи, они на пресконференцијата тоа неколкукратно го спомена, изјави подготвено за донесе и други светски имиња, потенцираше дека Македонија има одличен потенцијал, особено Крушево,
и се разбира на крајот, како резултат на нивната посета, се очекува еден мастерплан, во кој што ќе ги наведе потенцијалните патеки, кои што ќе стапат во сила на изградба во летниот период, со супервизија на швајцарските експерти. Само момент. Сега значи дека ова е само старт на веќе она што ќе се случува во текот на валето? Така. Вистина? Така. Така, значи, брзо ќе одат сега подготовките за терена? Брзо ќе одат, затоа ние бевме подготвени и порано да почнеме, но ковид-кризата си го направи своето, иако таа ни донесе предизвици, но ни донесе и можности. Така што сега почнуваме, односно продолжуваме понатаму и со ски центарот Панорама, кој што е нели главниот партнер, со сите чинители, затоа што целта е диверсификација на постоечката понуда во Крушево. Велосипедските патеки се за сите домашни и странски туристи, а вклучени се сите чинители во туристичкиот центар во Крушево и пошироко. Една од најбавите работи е тоа што сите бараме во моментот, бидејќи ќе се сложиме дека Скопје крахира веќе од народот, премногу нели фокусираност во централното подрачје, ова на некој начин ќе биде на спортска децентрализација, нешто што ќе се одвива надвор од нашето подрачје и ќе му се даде предност нели и другиот град да заживе во случајот Крушево. Мислам дека тоа ќе биде добро и за самите нели мештани, односно луѓето кои што му даваат една посебна магија. Секако целта на вакви програми како нашата е и локалниот економски развој, заштита на животната средина, значи тука и локалното население ќе биде вклучено, така е. И локалното население, а нели она главна цел е и вработување во секторот туризам. Супер. Меѓу другото и прилогот е поврзување со истото, претпоставувам дека и Ралф Неф, како еден од големите легендарни миња, беше на покана и од вас и од швајцарската амбасада, чисто нека да му даде малку повеќе и нели да се апострофира истата, да речеме, тематика. Секако Ралф Неф, како поранешен светски шампион, заедно со другите двајца експерти, работи во полето на изградба на велопатеки, иако е нели истакната фигура во планинскиот велосипедизам, сепак помага во тој дел. И заедно во заложба со швајцарската компанија се подготвени да ги продолжат своите напори. Значи очекуваме можеби во иднина и други слични имиња кои што би биле дел од проектот Вело град во Крушево, да кажем. Стојан Ралф Неф го имаме нели ни светот, меѓутоа ние те имаме тебе како еден главен синоним и така некако си ни двигател и драго ми е што ти изад камерите ме видуваш да активираме малку повеќе нели спорт, меѓутоа и екологија, верувам дека преку ова може навистина на некој начин да се делува од секој аспект и апропо екологијата, нели, за да се намали велосипедскиот сообраќај генерално. Знам дека ова ти е можеби една од најголемата мака, бидејќи најчесто велосипедистите кога нели одиме по планинските предели уживаш во природата, меѓутоа ќе забележиш некаква нели дива депонија туку така негде и знам дека сето тоа ти е потик за истото што ми го спомена зад камери. Меѓутоа вклучен си во развивање на активности и понудане на нова помалку позната дестинација. Ова апропо сега се однесува на ми помогна Тања, Бислимска клисура. Да. Би сакал да ми споделиш. Бислимска клисура сакаме да ја промовираме исто како неоткриено парче во многу блиско подрачје на Скопје и Куманово. Се наоѓа измеѓу Катланово и Куманово. Бислимска клисура нуди можност за кајакарење, спортско качување по карпи. Спорт од детството добро, прекрасно. И ќе сакаме исто таму да направиме некои инвестиција мала? Мала инвестиција за лесни, едноставни патеки за велосипедизам, да ќе направиме некоја школа за почетници, баш почетници во велосипедизмот. Ке може да се пристигне, речеме, од Скопје до Бислимската клисура, да речеме од тука или ќе мора да се со возило? Како ви може би планот за истото? Тоа не сме размислувале, веројатно ќе може да и да организираме некоја група да ги земеме од овде. Имаме комбе, не е проблем, можеме да ги земеме од тука, да ги однесеме Бислимска клисура, да уживаат. Значи, така да активирате, може би преку остварување или организирање на некаков потфат на спортски велосипедски центар, кај што ќе можат и млади да се активират? Било кој, например, на кој му треба информација како велосипед да купи, која потреба од велосипед ја има, ќе дојде еден викенд, ќе вози со нас со велосипед. Ако ми треба техничка поправка некаква? Не само техничка поправка, основи некои за возење велосипед, основи за избор на велосипед, големина на велосипед. Јасно. Некои основни, баш основна школа, basic за сите
почетници, па може и за понапредни некои кои мислам дека можеме да им помогнеме. Значи исто се очекува на овој дел да се направат тие патеки и таа некоја рута која што да. Се тоа е идеја се, сега за сега, ама сакаме да стане реализација. Па се надам дека ќе биде лесно стварливо. А имаме направено околу 80 насоки за качување на карпи. Спортските качувачи се веќе таму. Сега... Јас по тоа ја знам искрено, ама не знам за кајак и не знам дека навистина може да преразбива. За кајак се уште работиме на чистење од кесиња и дрвја. Затоа таа експресија вели доста ми од... Да. Има доста кеси, не е за туризам моментално. Мора да се исчисти. Сте организирале можеби како велосипедисти, ве, како да речам, ти и твоја екипа можеби да, ете, некогаш еколошки потпат направите или постојано сигурно вие тоа како дели. Кај ќе видиме, пробуваме да исчистиме, кај што е помалку, кај што е многу не можеме да исчистиме. Затова е, а кај што има недопрена природа, ќе најдеме мало ѓубре, го собираме и јасно, го оставаме. Да, јас се минатиот викенд баш бев случајно мала дигресија на разговоров до Маркова Сушица, односно Маркова река, и тоа беше непријатно што го погледнавме со моите пријатели. Мислам повторно депон има на секој чекор и верам дека навистина ќе можеме некако да се активираме и преку овој спорт некако и да донесеме други вибрации, бидејќи сето тоа е некако поврзано за здрави навики. А многу ни е битно селата кои што немаат контейнери, немаат комунална служба, општините да се зафатат со работа, сега има проекти, можат да има европски фондови кои што финансираат. Значи само треба општините да почнат да работат и да набават контейнери и еднаш неделно додат да им го собираат сметот кој што го фрлаат во реките. Контейнерите нема да бидат проблем некаков, дете. Огромен за... Важна и свеста на населението. Ние со столе, мотото ние да единствената трага што може да оставиме, тоа се да бидат стапалките наши. Јасно. Така што тука сите треба заеднички да работиме на заштита на животната средина. Супер. И во име на 3 јуни, нели, Меѓународниот ден на велосипедот, чисто однака како една порака, потек за гледачите, ова е само апсолутно нова приказна. Јас искрено кога се слушаме јас се титање по телефон, мислам дека ова е сега во моментот активација мала, меѓутоа искрено не очекав дека ќе донесеш вести дека сега летово ќе се остваруваат нели изградба, односно нели да се направи таа инфраструктура да можеме уште што се вели од септември некој период да појдеме во Крушево. Секако, значи и тоа не е единствената поддршка што швајцарската амбасада и преку своите програми ја прави, ние помогнавме во развој на значи Попова шапка, во диверсификација на понудата за електрични точаци, така што нашите гледачи можат да изберат тура со електрични велосипеди, како и јавање на коњи. Истото се случува и во Малешевијата. Малешевијата е регион кој што е огромен, нуди огромен потенцијал. Таму во поддршка на швајцарските програми се развиени и велопатеки, но има и електрични точаци. Така што по повод денот на велосипедизмот би препорачале сите на точак, сите на велосипед, затоа што може одлично да се истражи Македонија на точак. Имаме огромен потенцијал, нудиме различни места за активен туризам, за рекреативци, за фамилии, за семејства, за домашни туристи, но секако и за меѓународни туристи. Да, ако некогаш беше децениски проблем, мислам дека Стоен ќе се сложиме дека сега особено некако се внимава веќе на... Еве, ќе ми кажеш, може ти повеќе знаеш, Водно е добита прва убава велосипедска патика пред година и половина. Нешто како да наслушам дека се активираат уште неколку тури до Крстот, сакам да кажам и подрачето наше станува можеби активно во поглед на велосипедот. Македонија има премногу патишта кои што без разлика дали ние сега ќе ги правиме овие патики во Крушево или не. Ние имаме доволно патишта кои што се прекрасни за возење велосипед без Јасно. Без некоја интервенција. Овие некои интервенции сега што се прават се само на подобрување на понапредно ниво на велосипедизам. А инаку ние имаме прекрасни патишта, прекрасни планини кои што се многу благи и кај секаде кај што ќе ви текне можете да отидете со велосипед и е прекрасно. Сега ќе излезат шумски јагодки, малини, капини, боровинки, одите си јадете, е прекрасно.
и возите велосипед. И возите велосипед. Ви благодарам за кусо, меѓутоа мислам дека ефективно гостување, да ми најавите едно убаво издание, една приказна што ќе се одвива во Крушо, па здравје Боже, ќе ги документираме некои работи, ќе ги прикажеме во следното гостување. Благодарам на поканата. Одлично. За оние кои што можеби ја пропуштивте во текот на овие изминати часа, новото парче од Каролина Гочева заедно секако во сработка со Дуке Бојаджиев и Исмаил Лумановски, примерно како наше музичко интермецо ќе следува веднаш по рекламниот блок, уживајте со новото музичко уживање и дила. Уживање со Каролина, Дуке и Исмел. Ќе потсетам дека ова е само најава за проектот кој што ќе следува токму од оваа наша прекрасна битолска дама. Меѓу другото, препознатлиот сингл Зборови немам, кој што беше од 2016-та, некако останавме некако закотвени на таа дата и тој прв сингл. Така што е чисто како информација уште една дека овој проект ќе носи 11 прекрасни преработки на познати македонски евергрини од
60-тите, 70-тите и 80-тите, како што се, да речеме, Бранджолица, Шпато, господинот Масески и така натаму, сите оние прекрасни доени. Така што ќе биде убаво да се слушне тоа музичко парче, ќе имаме прилика како да го промовираме и кај нас. Ако во текот на денешниот датум премалку го најавивме всушност и меѓународниот ден на велосипедот, вчера, 2 јуни беше одбележан, ако не се лажам, меѓународниот ден на сексуалните работници под мотото црвениот фустан добро ми прилега. Меѓутоа, сме во екот на една убава недела од 31 мај до 7 јуни за оние хив позитивни приказни и многу ми е драго што некако календарски секогаш дали со заедно поселно или со Хера или со Андре или со Весни или со целиот тим кои што работат секако на овие платформи ги најавуваме активностите, сите оние прекрасни видео приказни, мотивирачки приказни кои што мислам дека се и тоа како добро доне за нашата заедница. Понекогаш имавме во минатото еден дефетизам или дефетистички став кон сите овие приказни, некако бевме со негација, меѓутоа благодарение вам некако и таа поддршка се освестуваме и некако веќе стигмите ги рушиме, бариерите ги рушиме. Благодарение секако и за во случајот хив позитивните лица кои што беа некако оставени на маргините. Мене ми е многу драго што изминатите години сум како дел од вашето семејство. Благодарение ќе кажам и на тие активности. Навистина ми е убаво што можам секогаш да се активирам со вас преку овие теми. Официјално добро ми дојдовте, Весна и Андреј. Добро најдовме. И ти благодарим за поддршката и отвореноста. Во секое време. Многу ни значи. Во секое време мислам апсолутно ова платформа наша пак медиумска е отворена за да ги промовираме апропо и темите. Ете, и во име на нова нели европска недела за хив тестирање и овие позитивни приказни би сакал да ми споделите како ја одбележуваме овој пат преку вашите реализации и активности. Веќе традиционално излигува по 8 пат, овој пат се вклучува Хера во одбележувањето на Европската недела на хив тестирање. И секогаш се приклучуваме на околу 600 други организации ширум Европа, кои што имаат за цел со своите активности да ја зголемат пристапноста на тестирањето за хив. И на тој начин, што повеќе луѓе да може да си го дознаат својот хив статус и по потреба да добијат пристап до терапија, грижа и поддршка. Оваа година, нашата кампања за неделата за хив тестирање е со наслов «Хив позитивни приказни. Животот го живеам во сите бои». Так. Со кампања на социјалните мрежи, го доловуваме животот на луѓето кои што имаат хив на таков начин што 7 луѓе ги споделија своите приказни со пошироката јавност и тие приказни се достапни на нашите социјални мрежи, може да ги прочитаат. На Хера и на Заедно Посилни веќе ви се споделени? Да, да. Овој пат, значи, заедно сме со Заедно Посилни. Повторно и сакаме целта ние што повеќе луѓе да можат да ги слушнат овие позитивни приказни, да ја знаат и оваа страна на животот со хив, затоа што вообичаено доминантните представи се дека животот со хив е поврзан со нешто потегобно, со страдање. Да видиме дека и тоа не е секогаш така. Така, и многу ми се допаѓа дека во моментот, не знам дали е недел или викендот на гордоста повторно во Скопје, така што навистина некако темите си се во една убава синергија. Овие си приказни кои што може да ги забележиме всушност ете и кај вас. Ајде нешто повеќе за приказните, оние кои што можат Андреј да ги погледнеме на социјалните медиуми, секогаш инспиративни, мора да признаам. Да. Па познато е дека за жал и кај нас и пошироко, некако условите не се созреани за да повеќе луѓе со хив отворено, нели откривајќи го својот идентитет, да зборуваат за своето искуство. Меѓутоа, идејата овој пат не беше токму тоа да дадеме простор и платформа за дел од луѓето кои што живеат со хив во Македонија, а такви има повеќе од 300, може би и доста повеќе од тоа, вклучително и луѓе кои што не се свесни за жал за својот хив статус, се обративме на ете 7 лица, сосема различни, со различна позадина, некои, мислам, машки, женски, семејни луѓе. Лица? Апсолутно, да. Имаме и жени, мајки, значи, каде што може би целото семејство е за жал хив позитивно, меѓутоа, читајќи ги овие приказни, гледаме, многу добро се долува која е реалноста на живењето со хив. И сега, во кратките минути што ги имаме, ако може да извлечеме заеднички работи, секако шокот е тука кај сите, Јасно. Или речи се кај сите, во моментот по откривањето на диагнозата.
Меѓутоа, во сите овие случаи, оно што го гледаме е дека човек учи да живее со ова, се навикнува на антиретровирусната терапија, која што практично и не бара ништо повек, ништо посебно во секојдневниот живот, освен тоа да се зема секојдневно. И од практичен аспект, во најголем дел од случаите, не постои никакво, да речам, некакво оптоварување на секојдневниот животен тек, ниту пак на здравствената состојба. Како беше тоа? Н е еднакво на... Да, недетектабилниот статус, тоа ни е целта кога некој се лекува за HIV инфекција. Целта е да се потисне вирусот до ниво кое што го велиме, го нарекуваме недетектабилно, и тогаш практично и имунитетот на човекот е заштитен и доколку бил оштетен може да се да закрепне. Буквално исцелување така може... своје да се добие до едно... Така што тоа е реалноста, приказните се многу интересни, некои луѓе живеат неколку месеци, знаејќи го својот хив статус, додека некои живеат 10 и повеќе години, значи има луѓе на различна возраст. Нешто што паѓа во очи е дека повеќето од овие луѓе велат дека ова искуство едноставно ги направило посилни, а дека во секојдневието и не морале да сменат толку нешто драматично. Како не е едно од пораките, како беше, ако не ми се случиш хив, немаше да ги дознам другите убави прекрасни приказни. Еве, чисто околу превенцијата на хив би сакал да подсетиме уште еднаш, Весна Андреј. Да, некако се уште е потребно да зборуваме и за тоа, затоа што баш скоро имаше во Хера, добиваме прашања дали хив се пренесува преку бакнување. Не, хив не се пренесува ниту преку бакнување, ниту преку гушкање, ниту преку користење на ист прибор за јадење, базени, убот на инсекти. Тоа не е начин на пренос на хив. Кај нас најдоминантен начин на пренос на хив е сексуалниот. Може да се пренесе преку вагинален, анален и многу ретко преку орален секс. Се уште најефективниот и најпристапен начин за заштита од хив е користењето на кондом при сексуални односи. Доколку се работи за инјектирање на дрога, луѓето што инјектираат дроги треба да користат стерилен прибор и да не го споделуваат со други лица. А во однос на ризикот од пренос од мајка на новороденото, како дојлка, така? Се препорачува тестирање за хив или пред забременувањето или во раната бременост, за првото тромесечје од бременоста, и се препорачуваат уште некои методи да се преземат, како породување со царски рез, да не го дои мајката новороденото. И како што и веќе имаме и во нашите приказни пример на мајка што си ја споделува со јавноста својата приказна, што е таа го има позитивниот хив статус, а незиното новородено има хив негативен статус. Најважно, бидејќи тие се уште бе некако мит вистина, дали нели мајката, дојлката може да го пренесе така натаму. Зошто важно е тестирањето на хив? Јас се сеќавам пред неколку месеци, дали со тебе, Весна, го најавивме на илустративно магазинче, интересни изданија, билбордите кои што беа некако и не активираа, додека возиш велосипед, ке погледнеш нели дали си го тестираш за својот хив статус. Меѓутоа, еве, чисто како подсетник. Важно е, бидејќи денес и не само денес, одамна постои ефикасна, многу ефикасна терапија, која што може да ни овозможи нормално долг живот со најнормално функционирање, како и секој просечен здрав човек кој што е хив негативен. Оно што е важно, постои добар систем на поддршка во Македонија, и на здравствена и психосоцијална поддршка. Задоволни сте, така? Апсолутно, и од соработката со институциите во пред клиниката за инфективни болести. Никој нема да дознае за вашиот хив статус, без разлика дали е хив позитивен или негативен. Така што во денешно време на вистина е штета човек, доколку имал ризици, да не го провери својот хив статус. Што порано, толку по-добро. Така. Да. И за самата индивидуа, меѓутоа мислам дека и за поблискиот круг на луѓе, нели некако да се секако, значи хив инфекцијата е една уште една нели епидемија, слично како и ковид, и доста различно, меѓутоа секако е еден вирус кој што ние можеме, знаеме дека можеме да го искорениме. Да го тоа би го направиле глобално и такви шанси има да се случи до 2030 година, кога доволно рано луѓето би се тестирале
и би почнувале со лекување, бидејќи тоа, рековме, понатаму го спречува понатамошниот пренос на вирусот. Некаде конкретно само би сакал да споменам, како рече бројка, од над 300-400 во моментот го знаат своето... Во моментот има околу 350 пациенти кои што се лекуваат редовно на клиниката за инфективни болести, меѓутоа нашите проценки, да речам, од... Со претерапија и така натаму? Со терапија, меѓутоа... Сите пациенти се на терапија, бидејќи секој кога ќе го дозна својот хив статус има пристап во Македонија до лекување. Меѓутоа, проценките за тоа колку луѓе живеат со хив, а не го знаат се уште својот хив статус, е дека тоа се може би околу 30 или 35% од вкупниот број на лица кои што се инфицирани. Да. Тоа се проценки и помалку се загрижуваат, укажуваат дека се уште мораме да вложуваме доста во ова прашање. Меѓутоа, секоја чест, ја повторно ќе кажам еден френетичен аплоз до вас како организација, крајот, бидејќи тоа се знаците кога мора да прекинеме. Меѓутоа, сосема на крај ќе потсетам, ги имате вашите телефонски броеви, Младински центар на Хера, сакам да знам, 02-3176-950 и заедно посилни 078-235-632. И еве потсетни, каде се можат граѓаните да се тестираат? Во текот на оваа европска недела за тестирање за ХИВ, до понеделник во Младинскиот центар на Хера сакам да знам на Водна, се одвиваат смени во работните денови од 16 до 20 часот и за време на викендот од 11 до 15 часот и секоја среда во заедно поселни. Исто така постојат и 4 пати тестирања, смени за тестирање во младинските центри на Хера и во обичаените недели, не само за време на европската, но сега зголемена е можноста да се тестираат и да си го дознаат својот статус. Својот статус и јас ги повикувам сите да си го проверат својот статус и да си го знаат, затоа што кога се знае навреме, поспокојно е се. Се е во ред. Само да прашам, дали преку закажување или на лице место можат да си додат граѓаните да си го проверат статусот? Најубаво е со закажување, но секако дека можат да дојдат и на лица место. Особено заради ковид мерките. Можам би да добро. Се закажува, да, заради контрола на сообраќајот на луѓе. Супер. За да ја намалиме ова бројка и проценти кои што ги споделите Андреј Весна, јас би сакал уште еднаш 02-3176-950, Младински центар Хера, сакам да знам, и заедно поселни 078-235-632. Ви благодарам за така еден убав финиш на денешното издание на Телма Клуб. Благодарим. Во секој време. Ве чекам со следни активности. Видејата ги имаме на располагање. Некако да се, нели, сочувствуваме со овие прекрасни приказни, да не ги ставаме на маргините овие луѓе, бидејќи сите сме нели едно. Ви благодарам и вам. Следува уште една нова епизода од Телма Амбуланта во продолжение. Утре сме петок. Знаете што не чекува. Убаво уживање со Борис Павлов.